Нова студија претставена на Европското друштво за катаракта и рефрактивна хирургија во Данска покажува дека специјални капки за очи можат значително да го подобрат видот кај кратковиди лица. Истражувањето вклучило 766 учесници, а резултатите укажуваат на значајно подобрување на способноста за читање, особено кај оние кои користеле раствор со повисока концентрација на активната состојка. Капките содржат пилокарпин, субстанца што ја стеснува зеницата и помага во фокусирање, и диклофенак, антиинфламаторно средство. Со 3% раствор, дури 84% од пациентите можеле да прочитаат три или повеќе дополнителни реда на визуелна табела. Иако се пријавени некои несакани ефекти како иритација и главоболка, резултатите се охрабрувачки. Директорката на Центарот за напредни истражувања за пресбиопија во Буенос Аирес, Џована Беноци, оцени дека ова е значајна алтернатива за оние што сакаат да избегнат очила или хируршки интервенции. Според експертите, капките претставуваат безбедна и ефикасна опција за третман на пресбиопија. Идеален десерт за викенд дружење со гости доаѓа во форма на лесна и вкусна чоколадна торта без печење. За подготовка се потребни само неколку состојки, а резултатот е неодоливо слатко задоволство. Тортата се подготвува со едно јајце, 80 грама шеќер, 30 грама пченкарен скроб и 500 милилитри млеко. Се додаваат 100 грама чоколадо и 30 грама путер за богат вкус, а како основа се користи едно пакување бисквити. Глазурата се прави со 100 грама чоколадо и една до две лажици масло, што и дава сјаен и кремаст финиш. Овој рецепт е брз, не бара печење и е совршен избор за чоколадни љубители.